Еј, испари. Здраво, зете. Еј, Папандреу траска на македонски. Еј, абе, ова е мојата грчка дебела свадба. Let's go in Prespa. Ау, Карл Билдт. Абе, стварноста била пострашна од кошмар. Нема Европска Унија без лустрација. Ова што сега ќе го видите не е смешно. Епа, девојче, на кого од камерманите ќе му дадеш, а? Ха, мораше ти со Србин, а? Не можеше Македонец со Србинка, а? Ха, па за тебе Северина е калугерка. Довидување, вазелину, каде и да си. А владата ќе ги праќа пензионерите бесплатно на бања. Епа, не е фер само пензионерите да одат бесплатно на бања. Па има и други што имаат проблеми со кичмата. Ам шо, ние морам да ги убедиме Грците дека Букурешкиот договор од 913 е непроменлив, разбираш? Ние да ги убедуваме, а? Е, ова ви е типичен став, немање кичма. И ти идеш на бања. Ако премиерот не ги прифати барањата на Грција, ќе плачеме кај Фуере, кај Рен, ќе плачеме кај Баросо, ма и кај Рикер, кај Фуере, а ќе плачеме и кај Солана, кај Чучер и во Сандево. Ау, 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 ау. Па ова е хронично немање кичма. И ти на бања. Еден кубур имаме, знаете кај го носиме, во ЕУ само можеме. Без Македонија. Е, за групно немање кичма имаме групна терапија. На бања. Ние ќе прифатиме сѐ што ќе договори премиерот. Третман исправање на кичма, мада ова е више метастазиран случај. Е, ти на бања. А на Халкидики ќе има ли бањи, бе? Барам Македонија да стане протекторат. Молим лепо. Е, ова не е за на бања. Овој ќе го испорачаме кога пак ќе ни намине Медрано. Дајте вамо олигарси, кодоше. Во моментов дури ја гледате епизодава на Еднооки, на вашиот календар пишува недела, 6 декември, што значи дека утре е. На 7 декември 1917 Америка ја објави војна на Австро-Унгарија и стана дел од Првата светска војна. На 7 декември 1941 Јапонија го бомбардираше Перл Харбор, пошто Америка се активира во Втората светска војна. Veto, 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 veto for FYROM. No Macedonia. Do you understand? No Macedonia. Macedonia is Hellas. Do you understand? My fellow American, on this day, December 7th, our United States of America will go into war against Greece. This radical step is because Greece have something against our dear town of Macedonia, located in the great states of Ohio. They would like to say that Macedonia is a hell ass, and now we're gonna open up a can of whoop ass on them, and they will discover what hell really is when the United States Army take their toll. Абе, видовте? Почна на големо да се зборува за чуварите. Ај, што се зборува, тоа е едно, него и во цртан филм не ставија. Е, остај ти цртан филм, па уште репризираа као петка оној со брадата. Него остај он. И во МНР се јавиле Грци да прашаат која е бе таа терористичка организација Чуварите. Ќе мора да пишеме уште еден проглас. Ај прво да платиме. Дете! Кај го најде бе овој Словенов? Дај, молим те. Ма го донесов од зад Карпатите. Ми беше жал за детево. Во Мочуриште не се живее. Многу млад бе овој стариов Словен. Дете, дај сметка. Што бе два статера ова? А, гледам ја, некој ќе се враќа преку Дунав. Ама со цевката у... Не биди вулгарен. Ај дикан магла. Него ајде ние да упатиме нов проглас. Секоја сарма сѐ уште мора да се витка во зелка или штавел за да го зачува својот вистински вкус. Секој што ќе тврди дека сарма може да се направи без пред тоа да се стави зелка во каче за да се скисели или дека сармата ќе биде повкусна ако воопшто не се витка гарант тотално пролупал, особено ако рецептот го бараат во Министерството за надворешни работи. Од чуварите. Коа прават сите, ајде и ние. Македонска црква, 3 милиони евра. Македонска територија, 30 милиони евра. Македонски идентитет, 300 милиони евра. Можноста да ги зезаме Грците за името, бесценето. Некои работи не можат да се купат со пари.